Богатата програма на културни настани во градот во рамки на топлиот културен бран 2012-та продолжува. На 30 јули кривопаланичката уметничка јавност имаше несекојдневна можност да присуствува на отворањето на меѓународната изложба на уметнички фотографии Фотофокус 2012-та. Оваа изложба ја представи фотокино клубот ВИДИМК од Крива Паланка и Националната установа Центар за култура од Крива Паланка во соработка со фотокино клуб Козјак од Куманово. На втората меѓународна изложба на уметнички фотографии Фотофокус 2012-та, до организаторот фотокино клуб Козјак од Куманово пристигнале 4192 фотографии од над 560 автори од 58 земји од Европа и светот. Сите фотографии по оценувањето биле класифицирани на две теми: живот и слободна тема, а подоцна и наградени. Владимир Јовановски, председател на фотокино клуб Козјак од Куманово, ја поздрави иницијативата на младите фотографи од Крива Паланка, иницијатори за организирање на изложбата во Центарот за култура од нашиот град. Господин Владимир Јовановски, председател на фотоклуб Козјак од Куманово. Вие ја донесовте вашата меѓународна изложба Фокус 2012-та во Националната установа Центар за култура Крива Паланка. Како беше остварена првичната соработка со Центарот за култура од Крива Паланка пред се? Значи, соработката почнува по иницијатива на фотокиноклубот од Крива Паланка види.мк, односно по иницијатива на Горан, кој беше посетител на оваа изложба која се отвараше во Куманово на 12 јули. По негова иницијатива, значи желба за ја презентира овој тип на фотографија, уметничката фотографија на публиката во Крива Паланка, дава предлог, ние нормално дека се слагаме. Целата идеја на уметничката фотографија е да ја доловиме уметноста на обичниот човек. Колку време постои фотоклуб, фотокино клуб Козјак, така? Колку време вие творите во клубот и дали само во рамки на клубот творите вие како фотограф, предпоставам? Значи, фотокино клубот Козјак од Куманово постои од е формиран 1948 година. Значи, следната година славиме некој 65 годишен јубилеј. Многу генерации на фотографии и киноаматери имаат пројдено во клубот. Сега јас сум од најмладата генерација, односно четврта генерација. Активни сме со повеќе од 35 члена, сите заљубеници во уметничка фотографија. Значи, креираме, отвориме, сликаме баш секој тип фотографија, лично конкретно на мене ми највеќе лега стрит фотографијата и психолошката фотографија, така и на оваа изложба со една стрит фотографија, на лайв фотографија, успевам да освојам златен ПСА медал. И тоа е тоа. Да се навратиме на Фокус 2012-та. Што представува Фокус воопшто како меѓународна меѓународна фотоизложба, така? И колку време Фокус ја организира фотоклуб Козјак? Козјак, ова е трета година на организација, а две години е меѓународна. Значи, првата година беше републичка изложба на која се представува само македонски автори. Оваа година, втора меѓународна изложба Фотофокус, ни пристига дури 4200 фотографии од 566 автори од 58 земји. Значи, сите фотографии се со специфични културни карактеристики, што ја направи оваа изложба со висок артистички квалитет. И тоа е за Фокус. Исто така би сакал, ке изумам да кажам дека сите светски фотографски федерации ја признаваат оваа изложба, значи најголемата ФИАП од Париз, ПСА од Лос Анджелес, ФИАП од Цирих и така натаму, ја признаваат оваа изложба како една од 10 најзначајни настани на светско ниво во област на уметничка фотографија. Така, толку млада, толку репрезентативна. Да, значи, изложбата јако е млада, клубот има историја на организирање на изложби. Значи, ова година организираме 4 меѓународни изложби. Сите наши изложби се со патронат од светските фотографски федерации. Така, споминавте светски фотографски организации, тие ја признаваат вашата Фокус, но вие не сте само председател на фотокино клуб Козјак, туку споминавте дека сте председател и на светската фотографска организација од Цирих. Да, значи ИАП, интернационалната асоцијација на арт фотографи, со седиште во Цирих, имаат потекло околу 30 години се стари, малку подруга организација имаат они. Пред две години таму ми изгласува за председател и некако пробуваме да ја реорганизираме, да ја ставиме на ниво како останалите светски фотографски федерации.
Може би тие напори ќе им влијат надеж на, на сите наши новоформирани, како и ве видим МК, и, и останати млади фотоклубови, да се интегрираат, да се приклонат кон вас и заедно да действуваме регионално, не локално и понатаму светски. Јасно. Значи, јас најпрво ја поздравувам иницијативата на, на фотографите од Крива Паланка. Значи, таква иницијатива, таква љубов и самата постапка, значи, да се сработи ова, да се качи една изложба, да се презентира, да се изрекламира една изложба, е баш за, за поздрав. Таа љубов што имаат према уметничка фотографија, верувам и се надевам дека ќе им донесе и успешна и долгогодишна работа. Се надевам дека ќе имаат своја клубска изложба следната година, ќе се представат со своји фотографии, а зошто да не бидат организатори на една меѓународна изложба. Нашите сограѓани за прв пат имаа прилика да погледнат дела од реномирани меѓународни фотографи од Кина, Австрија, Малта, Ирска, Хрватска, Србија, Унгарија, Португалија, Словенија, Турција и Бангладеш. Но во блиска иднина, кривопаланчани ќе можат почесто да се дружат и да ја запознаваат уметничката фотографија, бидејќи председателот на фотокино клуб Козјак, господинот Јовановски, најави соработка со основачите на кривопаланечкиот фотоклуб ВДМК, Ѓорги Костовски и Горан Цветковски. Тие планираат овој клуб да ја унапреди фотографската уметност во градот, а понатаму во регионот и пошироко. Горан Цветковски и Ѓорги Костовски се основачите на ВДМК. ВДМК е главниот виновник што оваа преубава изложба на фотографија. За прв пат една ваква фотографска изложба од, од овој калибар, би кажала, пред кривопаланичката уметничка јавност. Што е ВДМК и како настана соработката со Фотокиноклуб? Нема многу долга историја ВДМК. Значи, тоа е една стара идеја, да речеме, која што еве сега веќе прераснува во нешто реално. Значи, после многу муабети и многу истражување што да биде, како да биде, нели, се одлучивме да креираме еден фотокино клуб и во Крива Паланка. За жал до сега не постоел историски гледано назад и сега веќе мислиме дека е крајно време такво нешто да постои и се одлучивме на овој чекор. Вашата првична соработка и пред се вашата посета на Фокус 2012-та беше нишката од која се вроди во зародишна или соработката со Козјак. Значи Фокус 2012, фотокино клубот Козјак од Куманово, тие се наши другари. Значи таму имаме друг тип на соработки. Е сега веќе кога веќе и ние решивме да правиме фотокино клуб во Крива Паланка, тука изразивме желба истата изложба Фокус 2012 по завршувањето на изложбата во Куманово да ја преселиме во Крива Паланка, која што идеја најде на одобрување од нивна страна и еве како што гледате неколку дена по завршувањето во Куманово ја преселуваме овдека. Имаме премиера во Паланка, значи на една меѓународна високо квалитетна изложба на артистичка фотографија. И тоа е премиера севкупно во Крива Паланка. До сега немаме таква изложба. Така да е и добра промоција за нашиот нов фотокино клуб. И се надевам дека ќе имаме голем број на млади членови кои што ќе сакат нешто да научат и се надевам нешто слично ново ќе можеме да презентираме во наредниот период. Желбата пред се на господинот Цветковски беше она што ви го посака господинот Владимир Јовановски. Дали фотокино клуб ВДМК ќе биде новиот револуционерен фотографски видик на Кривопаланчани? Повака, се што е ново, може да се смета како револуционерно, нели? Се надевам дека тука во Крива Паланка ќе има погодна, плодна почва за да изрти еден таков плод, така да сметајќи дека има млади деца кои што гледам дека се повеќе и повеќе се интересираат за фотографија, мислам дека ќе биде изводливо нешто да се стори, но во главно тоа зависи најмногу од нас. Значи јас од порано како фотограф направив неколку обиди да им помогнам на младите кои што се интересираат за фотографија да научат нешто повеќе. Тоа секако без поддршка одеше многу тешко порано, но сега се надевам дека при веќе формиран фотоклуб и со поддршка на и помош на клубот од Куманово дека ќе можеме да го реализираме тоа. Така.
Ние ви посакуваме голем успех со ВИДИМК, да би се навратила само на фокус 2012-та накратко ваше видување. Ова се, според мене, фрапантни моменти врамени во фотообјективот. Секако. Значи, тука можеме да видиме едно целосно професионално посветување. Секако има фотографи кои што не се професионалци. Значи, тоа се аматери кои што имаат страст кон фотографијата, што всушност и е фотографијата, мислам, да не ја гледаме само како професија. Има моменти, има и едно целосно посветување. Значи, фотографијата можеме да гледаме на многу различни начини. Една е улична фотографија, каде што многу се важни моментите, многу е важен и концептот, но ако зборуваме за пейсаж, тоа е веќе посветување. Портретот е момент, влегување во интимата на ликот и така натаму. Значи, тука имаме мноштво едни прекрасни уметнички дела. Значи, ова се уметнички дела, фотографијата како уметност. Ова е ремек дело од во секој поглед. Дека може да е еден голем доказ дека тоа е уметност. Се ова што можеме да видиме. Е, сега би сакал да замолам, значи, vidi.mk е нов субјект правен. Значи, ние ќе имаме потреба од подршка од нашата околина тука. Би сакал да ги замолам сите оние стопанственици кои што би можеле на било кој начин да помогнат. Значи, дали со некој мал финансиски износ, дали со било каков тип на подршка, да може да го помогнат постоењето на овој клуб. Ние другото ќе го сработиме. А делата ќе може вака да ги презентираме, не само тука, туку ќе можеме, веќе имаме, значи, договорено каде, што и како. Значи, ќе може да се направи една голема, огромна промоција и на градот, и на тие стопанственици што ќе изразат спремност за подршка, а и на самите луѓе кои што ќе бидат членови на клубот. Многу ми е драго што Златен канал беше присутен тука на отварањето на оваа изложба, бидејќи сме и сродна дејност, да кажам. Очекувам од ваша страна, ваша подршка, ако ништо друго, медиумска покриеност, и се надевам на долгорочна соработка. Така, и се надевам крајно и од исход ќе биде нов бренд на Крива Паланка. Покрај меѓународните ликовна, копаничарска, архитектонска школа и колонија, ова да биде нешто во тој тип на уметност која што ќе биде само на добро зов. Така, се надевам дека правиме еден нов бренд. Изложбата на уметнички фотографии «Фотофокус 2012-та» ќе биде поставена во галеријата при Центарот за култура од Крива Паланка во наредните две седмици, каде сите љубители на убавото ќе можат да и се восхитуваат на умешноста на авторите, пластично да го доловат мигот, кој молкум преку објективот, говори ни сликата за светот и животот.